أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند الشروق، أي حزن يتوارى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وبصر به من العمى، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Благодарност му припажа на возвишениот Аллах Азза ва Джел, и нека е салават и селам на неговиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, на неговата фамилија, на неговите асхаби и на сите оние кои ги следат во хајр и добро све до сунниот ден. Драги и почитувани браќа, плашете се од возвишениот Аллах и барајте знаење за вашата вера, зашто оној на кого Аллах му сака добро го подучува во неговата вера. Барајте знаење, зашто знаењето е светлина и упатство, а додека джехлот, незнаењето е темна заблуда и несреќа. Барајте знаење, зашто учените се наследници на Аллаховите пратеници. Пратениците не оставија зад себе ниту динари, ниту дирхеми, туку оставија знаење, па оној што ќе го земе, навистина земал голем дел од нивното наследство. Барајте знаење, зашто верското знаење е возвишување и на дуњалукот и на ахиретот, а за оној што го поседува, тоа е награда што постојано трае. Возвишениот Аллах Азза ва Джелле вели: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Аллах на високи степени ке ги воздигне тие што веруваат и на кои што им е дадено знаење, а Аллах добро го знае тоа што го правите. Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем рекол: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Кога ќе умре човекот, неговите дела се прекинуваат освен во три случаеви, освен во три работи. إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Или трајна садака, која оставил трајна садака, или знаење од кое луѓето се користат од тоа знаење, или добро и праведно дете што ќе прави дова за него. Затоа, браќа, барајте знаење, тоа ќе ви биде јазик на вистината и добро спомнување кај луѓето. Делата на знаењето остануваат и после смртта на оној кој го поседува. Вистинските ученици, нивните траги секогаш се пофалени, нивниот метод е сочуван, нивниот труд е вреднуван, а нивниот спомен е возвишен. Кога ќе се спомнат во собири, тие се спомнуваат со пофалби и со дови, а кога се спомнуваат добри дела и добри морали и карактери, токму тие се примерот за сите луѓе. Возвишениот Аллах Азза ва Джелле вели: أَوَمَا كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. Зарем оној кој беше мртов во заблуда, па ние го оживеавме и му дадовме светлина со која се движи меѓу луѓето. Зарем тој е еднаков како тој кој талка во темнини, во незнаење, во заблуда, од кој нема да излезе? Драги почитувани браќа, ние се наоѓаме во прагот или на прагот на една нова учебна година, во која и наставниците и учениците повторно го започнуваат својот интелектуален и практичен труд.
но прашањето е што сме подготвиле за оваа година. Навистина, изградбата на овој уммет и изградба на народите во суштина се остварува преку изградба на секој еден поединец. Кој поединец е јадрото на овој уммет и јадрото на оваа земница, а нема пат до негово градење, освен преку образованието. Навистина, образованието за човекот представува чувар на неговиот разум. Тоа е цврста преграда од впуштање во криминали, во забранети работи, и тоа е силен штит од заостанатост и расипништво, и тоа е несовладлива тврдина со дозвола на возвишениот Аллах Азза ва Џел. Воспитувањето и образованието се она што ја обликува заедницата и умметот, ги изградува незините генерации и ја црта незината иднина, и за тоа се согласни сите народи на оваа дуња. Затоа образованието е голема аманетска одборска или одговорност на плечите на наставниците, на плечите на родителите и на плечите на повикувачите кон хаир и кон добро. Тие треба да ја чуваат оваа аманетска должност и да ја извршуваат на начин кој ќе го задоволи на возвишениот Аллах Азза ва Џел. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. И оние кои ги чуваат своите аманети и своите завети. Но она што денес го понижува нашето општество е тоа што некои луѓе го сведоа образованието само на материјална цел, па кога ученикот ќе ја постигне таа цел, тој престанува да учи. Например, многу од нас целта негова е да заврши некоја струка само да биде приман во работа. Па кога ќе биде приман во работа, тогаш неговото образование застанува и тој поќе не учи и не фаштат книга. Но образованието, учењето продолжува цел твој живот, дури и ако постигнеш диплома, дури и ако бидеш вработан. Учењето, стеквењето на знаење останува цел твој живот. Исто така, од работите што ја нарушуваат чистотата на образованието во нашава заедница е поделбата помеѓу дуњалучките и ахиретските или верските науки. Некои мислат дека барањето на шеријатско знаење значи да отстапиш комплет од дуњалучкава наука, или обратно, ако иш на некоја дуњалучка наука како медицина, теа значи дека треба да отстапиш комплетно од шеријатската наука, и мислат дека имат спротивности измеѓу ними. Но слушајте што велит имам Аш-Шафи рахимахуллаху таала, и таа многу одамна. Велит рахимахуллах: не знам за наука почесна после халалот и харамот, значи после шеријатскава наука. Не знам дека имат почесна наука од науката за медицината, освен што велит луѓето тоа им го препуштија на евреите и на христијаните. И се пренесува од него дека рекол: никогаш немој да живееш во место каде што нема учен човек кој ќе ти даде фетва за твојата вера, ниту лекар кој ќе те посоветува за состојбата на твоето тело. И велит исто така Хармела, кој пренесува дека имам Шафи рахимахуллах силно жалеше што муслиманите ја запоставија медицината и велеше ја запоставија 1/3 од науката и го препуштија на евреите и на христијаните. Ове го велит имам Шафи пред повеќе од 1200 години. Но што да кажеме денеска, кога комплет го оставивме ми образованиево, и верско образование, а посебно и дуњалучково образование и наука. Ова изрека на имаме Шафи рахимахуллах е силна опомена дека немарноста кон науките на овој свет не значи побожност, туку тоа е назадување и губење на дел од она што Аллах го направил корисно за луѓето. Драги и почитувани браќа, семејството, од други аспект, е првата и главна образовна институција во животот на децата. Пораката на другите образовни установи никогаш нема да се оствари додека семејството не ја изврши својата улога во воспитување и образование. А една од најважните задачи на семејството во овој процес е да ја вгради љубовта кон знаењето на младите генерации, да му всади љубов
za ilm, ljubav za nauka, ljubav za čitanje i pišenje. A ove nemoj da se постигнат, освен кога таткото и мајката ќе веруваат дека образованието, дека науката за нивните деца е како самиот здив. Тука особено се гледа плодот на учена верничка и учена жена, зашто таа на своите деца им ја садува љубовта кон знаењето, исто како што им го дава млекото за нивните тела. Не е далеко од нас примерот на мајката на Суфјан Ат-Таури, која му рекла на својот син: "О, синко мој, барај знаење, а јас ќе те обезбедувам со моето предење, со шиење." Ќе се труди за да го образоват својот син. Но најмногу нашто ни кочи денеска, за да образоваме нашите деца, најголема пречка е теа што одма родител вели што после факултет, што после образование, нема да го вработаат, освен со оние начини злумчарски кои ни се познати овде околу нас. Но ове бреча, ваквиот родител не го сватил и не е сватил вредноста на науката и вредноста на образованието. Како прво, свекој еден динар, свекој едно време што ќе го потрошиш за твоето дете да биде образовано прво верски, а после било дуњалучки науки, за свето те ќе бидеш награден ке Аллах Азза ва Џел. Зарем ове не е многу побитно од плата или од теа да бидеш вработан? Наместо теа вели, наместо да учи, нека работат со мене. Све како ќе работат со тебе, ако утре немој да најд работа. Не е проблем теа, ама ти гајбот не го знаеш. Аллах Азза ва Џел и вортит работево како што тој сакат во моменти. Затоа немој ове да ти биде пречка за да го оставиш твоето дете без да учи. Туку остај го, дај му волја, нека учи и нека земви наука. Посебно овие две науки, кои сме многу назад во ними. Прво е најбитното шеријатска наука. А ако не е теа, тога труди се за медицина или пак и други науки со кои умметов имат корист и муслиманиве имаат корист од теа. Го моля на возвишениот Аллах Азза ва Џел да ни уцврсти на правиот пот, да ни дај права слика за образованиево, да ни дај љубов кон науката, посебно кон Аллаховата вера. И го моля на Аллах Азза ва Џел да ја упати нашите деца, да му всади иман на прво место, а потоа љубов кон образование, љубов кон наука, зашто навистина е жално. Дете од 7-8 деление, кога ќе дојде пример намите, да му даш некоја дова да ја чита, немој да ја прочита, зашто не знај да читат многу. Срамота е 7-8 деление да не знаат иште да читат, а да не правиме муабет за медицина, за доктори, за хирурги или слично. Ове е назадување и ове е токму целта на Аллаховите непријатели кои сакаат да ни останат во џехел и во незнаење. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله أيها المسلمون وصلوا على نبي الرحمة والهدى، فقد أمركم الله في قوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمستضعفين في غزة، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في الشام، اللهم انصرهم في سيناء، اللهم انصرهم في إفريقيا. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا يا أرحم الراحمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من قبضة اليهود. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اغفر لجميع
جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.